Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате: Потпишан меморандум за соработка меѓу синдикатите од шесте јавни универзитети во државата. Целта е да се зголемат платите на вработените, но и бројот на вработени во високообразовните институции. Меѓусоседски проблем во населба Сињак во Штип. Соседот изградил тераса и причинил штета во станот на соседката. Судиката пресудила во корист на соседот. На полноќ истекува рокот за пријавување на стари изнемоштени лица за гласање во домашни услови. Во меѓувреме укинати гласачките места во Софилари, Брест и Горачино. Основното училиште „Свети Климент Охридски“ во Облешево беше домаќин на завршницата од државното првенство во мал фудбал за девојчиња од основни училишта. Четири екипи се бореа за државен првак на Македонија. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.